Општина Василево од оваа година ја отвара портата на Македонија кон европската манифестација Ритмот на Европа. Одовде, оваа година нашата земја влегува како член и ќе се води под името Македонија во ритмот на Европа. Општинските власти попладнево го потпишаа меморандумот за соработка со директорот на Македонија во ритмот на Европа. Целта на манифестацијата, која се вклучени 20 општини од земјава, е поттикнување, развивање, препознавање и зачувување на младите таленти, промоција на интеркултуризмот, толеранцијата, рамноправноста на половите, почитување на човекови права, различностите, соработка и доживотно учење. И деца ће певати на језицима Европе. Децата, кои ќе ја претставуваат својата општина, ќе имаат изведба на јазикот на земјата чиј амбасадор ќе биде определен за соработка со конкретната општина. Сите трошоци за подготовките на децата за целиот настап на манифестацијата ќе бидат покриени од страна на организаторите. На пример, дајем пример, деца општине Новаци, онда они путују у неку од земље Европе. Победникот на манифестацијата за 2017 година ќе биде избран врз основа на гласовите на публиката и гласањето на жирито од општинските учесници по пат на СМС пораки. Победникот ќе добие 50% од прибраните средства во општинската сметка, како намалени средства за болници, училишта, детски градинки, спортски и културни установи. Само едно дете од секоја општина ќе земе учество и ќе пее песна на јазикот од некоја европска земја. Победниците ќе одат на седумдневен престој во земјата, чија што амбасада ја претставиле на натпреварот. Најважно е што сме почестени да бидеме домаќини на оваа голема манифестација. Нашите ученици во училиштето претежно се запознаени со овој проект, бидејќи уште на пролет ги запознавме како и што ќе се одвива. Сега дојде денот кога ќе почнат тие планови да се реализираат. Значи, има интерес кај учениците и тоа е важно за нив, бидејќи можеби од оваа манифестација ќе излезат некои таленти кои сѐ уште не се откриени, така да има интерес кај учениците, ќе учествуваат, сепак, како се вели, да се избере најдобриот, а тоа што ќе сме домаќини е голема чест за нас како училиште, за општина Василево и мислам дека од тоа ќе добиеме бенефит сите, едноставно и ученици, и родители, и целото население на општина Василево. Манифестацијата Македонија во ритмот на Европа ќе се одржи во Василево во месец јуни и организира Министерството за локална самоуправа и Секретаријатот за европски прашања, кој е поддржано од страна на амбасадите на Европа и Европската Унија.